Само што ја добивме првата присуда во Полза на СЈ од година и 6 месеци за обвинетиот Горан Грујовски, кој всушност е обвинен за фалсификување на службени исправи и за уништување на материјали. Ваш коментар за бидејќи кривичниот законник предвидува казна од 3 месеци до 5 години, а добива една година и 6 месеци, а е во бегство. Вака, тоа е можда прва пресуда во Полза на СЈ, но не и во Полза на државата и правниот систем. Зошто го кажувам ова? Ако ги имате сите отежителни околности на страна на еден од обвинетите, кој е и во бегство, може би не по овој предмет, али е во бегство, му се суди во отсутство, и давате казна која е при минимумот на предвидената запретената казна, тогаш очигледно дека нешто не е во ред. Особено кога е во прашање кривично дело за кое опашки и последици ќе имат и другите предмети кои се водат и проблеми со докажување токму поради овој предмет. Она што требаше и мораше да се направи е објективно да се процени, да се процена доказите, очигледно се проценети и е утврдено дека има вина и да се изрече една казна која нема да делува само специјално кон него како сторител, туку и генерално кон сите други. Секој пат кога се изрекува пресуда мораме да мислиме како одек ќе има во јавности, како ќе се свати, бидејќи има и генерална превенција, казната, меѓу другото. Треба да се покаже на луѓето дека ваков вид на кривично дело, особено службено лице кое го сторува, ќе биде драконски казнато. Овде, за жал, не е тоа случај. Тука улога најверојатно игра и судиката, која е буквално сваровски судството, и кога ќе погледнете, најавените реформи во судство апсолутно не се отпочнати и доаѓаме во ситуација навистина да изгледа смешно, иако се работи за многу сериозно кривично дело. Судиката ќе кажа исто така кои се отежителни околности, кои се олеснителни околности. Дали мислите дека да стануваше за друго лице, а не за Горан Груевски, може би ќе имаше казна каква што требало да има, односно повисока, ајде да се изразиме така? Па видете, ако споредите, а мораме да споредуваме секогаш и со други предмети, ако за кражба на кебапче имаме 3 години ефективна казна затвор, ова е навистина смешно и чудно. Да не набројувам сега други пресуди каде што драконски беа казнети луѓето за многу побагателно дело. И овде не е само тежината, повторно ќе кажам, на кривичното дело, него и опасноста која позади себе ја има, затоа што од овие прислушкувани разговори, од уредите за прислушкување, доказите за прислушкуваните разговори беа уништени. Нешто што ја потресе целата држава и незиниот правен систем. Особено УБК, каде што имаме нападствие на странците, точно што да се преземе и како УБК да се ограничи во своите моќи. Кажавте дека за крадење на кебапи казната е 3 години, за уништување на докази, материјали, притоа водење на постапка спротивно на закон, добиваме законска казна од година и 6 месеци. Дали воопшто треба да имаме верба во судскиот систем? Покрај ова што го чу. Во мигов не. И ја не верувам дека постои малку објективен човек во Република Македонија кој има верба во судството. За жал, се уште не е отпочнато со реформите во судството и ова е нешто што ќе трае. Јас не можам да разберам дека имавме многу извештаи, многу полемики, многу критики, ги лоциравме проблемите и понатаму не се решаваат, за жал. Имаме момент каде што СЈ вели ќе размислиме дали ќе се жалиме одбраната, вели ние ќе обжалиме пресудата. Коментар. Одбраната секој пат, сега зборувам како адвокат, секој пат се жали ако има ефективна казна затвор и смета дека не е задоволна со пресудата. Впрочем, тоа е и право на одбраната, законското право. Обвинителството исто има право да поднесе жалба во случај кога не е задоволно. Проценката на обвинителот, и тоа е негова слободна проценка, дали е задоволен или не со пресудата, со тоа што пак ќе ви кажам. Ова е можда добра пресуда за СЈ, опошто е прва, али е лоша за правниот систем и за државата. Апсолутно.